ќе дадеме полн придонес кон потекнување на граѓаните за учество на престојните локални избори, што ќе се одржат на 24 март, бидејќи квалитетен изборен процес, иманентен за секоја слободна демократија, е необходно да се оствари преку учество на секој граѓанин на во изборниот процес. Еден познат американски политички аналитичар кажал дека лошите политичари се бирани од добрите граѓани кои што не гласат, што значи дека граѓаните преку неизлагување на гласови, на гласање помагаат да се изберат лоши и неквалитетни политичари. Градската платформа за борба против сиромаштија има преземено активности, неколку дебати се одржуваат за мирни, фер и демократски избори. Наша цел е со овие дебати да мотивираме што е можно поголем број на гласачи да излезат, од колку поголема излезноста, толку е поголема легитимноста на идната локална власт.